Пред стартот на сидбата на Оризовата култура, редовни состаноци на водните заедници од регионот. Вечерва собранието на водната заедница од Виница и населените места Јакимово и Лески ќе одржи работна средба на која земјоделците ќе ги истакнат своите проблеми пред стартот на наводнителната сезона. Во акумулацијата Калиманци се акумулирани 115 милиони кубни метри вода. Пред стартот на сидбата на ориз од водостопанство Брегалница од земјоделците побарува 76 милиони денари. Дори 6 од вкупно 20 водни заедници во овој регион се наоѓаат во стечај. 5 од водните заедници се во атарот на општината Кочани, а една во Штипската општина. Некоректни во намирувањето на обврските и понатаму се водните заедници од Овчеполието. Поради неплаќањето се тужени близу 1000 водо